Денеска никој на два пати се обидува да ги запали страништата по должината на железничката линија кај населбата Јенимале. Од противпожарната единица на Битола вела дека еднаш пожарот го изгаснале, а по 15 на минути повторно некој го запалил. По дојава на граѓани во 11 часот и 45 минути, противпожарната единица интервенирала и го изгасила пожарот, но по 15 минути некој повторно го запалил, пак на истото место. Во гасењето на пожарот биле вклучени две противпожарни возила и 5 пожарникари. Поради изголемувањето на надворешните температури и сушниот период, од Територијалната противпожарна единица во Битола вела дека се зголемува и опасноста од настанување на шумски пожари и други пожари на отворен простор. А ваквата состојба наложува поголема будност и мобилност на сите граѓани и субјекти во заштитата од ваков вид пожари. Од таму со препораки да не се пали оган на отворен простор и на необезбедени места, да не се палат страништа, меѓи, пасишта и други површини, да не се фрлаат стаклени шишиња и друга стаклена амбалажа и отпад, да не се врши палење на отпад и друг материјал што гори, да не се фрлаат од пушоци, да не се напушта огништето додека не се уверите дека огнот е потполно изгаснат. Воедно предлагаат да се отстрани запаливата вегетација покрај јавните сообраќајници, да не се дозволува децата да се играат со запалки, пламен и жар. Доколку граѓаните оценат дека пожарот е мал и безбедно можат да го гасат, да го сторат тоа со прирачни средства, а во спротивно да се оддалечат на безбедно растојание. Од Територијалната противпожарна единица додаваат дека доколку граѓаните забележат пожар, да информираат на бесплатниот телефонски број 193.